Во Македонија започна да се одбележува Глобалната недела на претприемништвото. Освен во нашата држава, неделата на претприемништво се одбележува уште во 80 земји во светот. Целта и на овој настан и на претходните настани кои беа минатата недела е, нели, да го поттикнеме претприемништвото, да ги мотивираме младите повеќе да работат на свои бизнис идеи, тие да се преточат во добар бизнис план и да аплицираат за, нели, фондови или пак други средства, се со цел, нели, тоа да се претвори во еден успешен бизнис, а во иднина и креирање на нови работни места. Сарачини нагласи дека македонската влада работи на развојот на претприемништвото, па така формиран е Комитет за претприемништво и иновации, а во средните училишта воведен е задолжителен предмет претприемништво. Во иднина е планиран нов проект во кој ќе бидат вклучени сите студенти. Тие ќе работат во текот на целата академска година и на крајот ќе ги презентираат своите проекти пред бизнис заедницата. Студентите кои ќе имаат најдобар проект ќе добијат работно место или стипендии за постдипломските студии.